Тука има отсутство на функционална заштита на ова семејство. Не е доволно да му се даде 1400 денари и да чекуваме дека ова сиромашно семејство, кое од небрежност се запали детето, уште ќе го обвиниме за домашно насилство или не знам што. Ние рековме не се согласуваме во овој случај да му се одземе на ова семејство и второто дете. Апсолутно, за тоа реагира и од... И не подржа и народ. Зошто? Тоа е дополнителна санкција и травма и трагедија за тоа семејство. Затоа што тоа семејство, веројатно, од толкава сиромаште и беда, дури центрите за социјална работа немаат улога само да даваат социјална помош. Тоа семејство треба да се едуцира, да се охрабра родителите како да водат грижа за своите деца. Не е само да му дадете средства. Значи, тој систем на строг засилен надзор на вакви семејства е долготраен, мачен, на вистина нема центрите тукави ресурси, капацитети, возила додат постојано да ги посетуваат, но мислам дека не е доволна само социјална помош. Сложувам, апсолутно се сложувам. Меѓутоа јас затоа ве прашам, што се очекува и до кој степен? И кога стана збор за децата, пошто ги споменавте... Ние овде прашуваме, а вие одговарате. А не, не, кој јас сакав да одговорам за децата? Во ред, еве ве прашав, ве прашав како Центарот за социјални грижи, дали го посетило семејството, Кулевски кажа не. Семејството, значи видете, јас го изнесов она кое што можев да го кажам по однос на работата на Центарот за социјални работи. Меѓутоа, во некумани услови живеат тие две деца таму. Може ли... Правобранител, повелете. Сега, во конкретниот случај, целата македонска јавност е запознаена, но по однос на оваа проблематика, сметам дека од позиција на Народен правобранител, нашите информации и извештаи покажуваат дека се отварат проблематични се три работи. Прво, во Република Македонија има доста семејства, односно бездомници. За жал, ние констатираме дека нашето општество нема точна бројка, значи точна евиденција колку бездомници има во Република Македонија. Туку се служиме, тоа се нашите констатации, со одредени анкети направени од страна на разни невладени организации. Од друга страна се отвара прашањето, имаме центар за сместување на бездомници, но и тамо како тој центар ни функционира, вие знаете дека и таму имавме случај на дете да биде... Да, семе, на насилство, да. Физичко малтретирање. И мислам дека после нашата реакција таму и директорот даде оставка и така натаму. Но да се вратам на другото прашање, кое исто така е многу битно. Што правиме ние како, како омбудсман и обштеството после тоа, согласно нашите информации кои се доставуваат до институциите по однос на, да кажеме, што со небрижните родители? Или како после тоа се штитаат децата кои се жртви на семејства кои се, еве да кажеме, или бездомници, или небрежни родители и така натаму. Мислам дека на оваа тема треба да разговараме. Ние тогаш имавме мислење, го следевме целиот случај и како институција не се опуштивме да донесеме директна, односно конечна одлука да се одземе родителското право или не. Побаравме да се води грижа за тоа семејство и побаравме, имавме мислење дека треба и те како да се размислува по однос на донесување на конечна одлука за дали да се одземе и другото дете или не. Затоа што кажа господин Змијанас, тоа ако без право или без потреба или без доволни аргументирани докази се одземе детето, значи се направи грешка да се одземе детето, која би била друга, односно во која ситуација би дошло семејството или родителите. Така да во пракса имаме проблеми ние во општеството. Значи пак се враќаме кај тоа прашањето. Колку дали и колку центрите за социјална работа имаат можност да ги гледат работите. Ние како омбудсман институција не ни е целта само да критикуваме. Ние битно е да ги искажеме проблемите. Се враќаме и на тоа, во нашите информации постојат податоци и по однос на тоа колку ни се квалитетни и
сместувачките капацитети и можните економски капацитети колку ги имаат нашите центри, колку се кадровски екипирани, колку можат на проблемите да излезат на пресред во сите овие случаи. Значи, сметаме дека имаме и такви проблеми, затоа и предлагаме. Не може центар за социјални работи да нема вработени кои мора да ги има, на пример психолог, социјален работник и така натаму, или возила и така натаму. Па предлагам да му дадаме предност. Добро вечер, повелете. Мислам емисијата ви има одлична тема за разговор. Меѓутоа телефонскиот менеджмент малку подобрете го, мислам, нема смисла половина час да слушам емисија преку телефон. Ви се извинуваме, господине, за тоа што почекавте, повелете со так вашето прашање. Па прашањето е повеќе предлог и се однесува на господинот заменик министер за социјални работи. Видите, господинот Мемети очигледно зборува од срце, иако е нели на функција, на една важна функција во држава. Меѓутоа, од човечки аспект се осеќа дека искрено зборува и тоа ми се допаѓа. За господинот Мијанац веќе е неговата репутација како човек кој што работи во секторот на невладени организации исто така доволно зборува и она што го зборува потполно го поддржувам. Меѓутоа, како човек кој што имал допир со тие институции, пред се со Центарот за социјални работи, која што е наистина една дисфункционална институција од држава, каде што они правно, формално на хартија се чисти, именно битно име да си го задржат работното место и они само нака на хартија да бидат пред законот чисти, а практично дали нешто имаат резултати, тоа воопшто ама не ги интересира. И не сум единствен во држава кој што има прилика да тоа го доживе. Така да на заменикот министер потполно му давам предлог, бидејќи он не знае што да прави, да отпушти половина вработени таму во таа институција и да вработи нови млади луѓи и кадри кои што ќе работат теренски, а нема да седат во топлите фотели и нели ќе ги ни ги решаваат нас проблемите. Именно по самиот закон за семејство, мене ме интересира зошто во оваа држава мажите и жените не се равноправни. Бидејќи јас сум родител кој што има право да си ги гледа своите деца на секои две недели. Замислете, јас сум казнетата страна затоа што не сум можел да најдам заеднички јазик со мојата поранешна сопруга. Ви благодариме за јавувањето. Пријатно. Имаме... Секое добро. Господине, најм се извинува. Господине Ристовски, гледачот кажа некој предлог. Се разбира, нема да коментираме колку е добар или лош. Колку социјалните работници имаат можност да работат на терен? Бидејќи тоа е нивната работа, нели? Епа, во тоа е проблемот, што не е само тоа нивната работа и тука е оној проблем кој што го зборуваме од почеток, а тоа е градењето на капацитети. Значи, нас ни треба стручни тимови кои што ние веќе работиме. Значи, ние сега сме во фаза на примање на нов млад кадар, без да го отпуштиме стариот кадар кој што ќе работи на административните работи, кои што исто така се дел од центри за социјална работа. Ние сега значи, формираме нови тимови мобилни кои што ќе треба да се движат на терен многу почесто и многу повеќе. Ја знам дека ние сме секогаш највиновната страна во целиот овој процес и нормално е да е така кога сме, да речем, власта, државата, институциите, оние кои што треба да помогнат на секое семејство. Морам да кажам дека одличен аспект дека се трудиме колку што можеме повеќе, меѓутоа јас сум свесен дека има доста пропусти, доста работи кои што треба да се корегираат, дека секој дневно сме сведоци на можеби се полоши и полоши ситуации на злоупотреба на деца и јас би бил најсреќен кога нема да имаме потреба да правиме било каков ваков прилог, затоа што конечно тогаш би бил ултра успешен на позицијата. Имаме уште еден гледач. Добро вечер, за кого? Добро вечер. Предлог. Вака сега да го поздравам прво правобранителот, навистина прекрасен човек, го поддржувам претходниот гледач што кажа, значи точно баш народно го објаснува се за тоа што го кажа до сега. Меѓутоа, значи, јас сум со оваа тема, значи, токму за тоа ме обратирање. Значи, конкретно за... Еве, значи, се работи за Воградско собрание, значи, за ме обратирање на... Исто така, меѓутоа, на работник таму... Господа, јас веднаш ќе ве прекинам, ќе ве молам.
Ви благодарам за евувањето. Оставете ги вашите податоци во режијата. Доколку имате проблем, на мејл ке може да го контактирате кабинетот на правобранителот, бидејќи сме кратки со време. Вечерва тема на емисијата е правата на децата. Дали имаме друг гледач на линија? Не, продолжуваме понатаму. Правобранителе, начнавте една тема за децата на улица. Факт е дека тоа е голем проблем. Како досега вашата канцеларија реагирала или пак ги праќала представки до надлежните институции за тој проблем? Значи, таа, мора да кажеме, посебна тема, бидејќи таму има деца кои што се злоупотребуваат за проституција, има зависници од дрога, се злоупотребува нивниот труд, значи се работат, потоа парите им се одземат. Какви представки има преобранителот испратено за децата од улица? За жал, до нас не доаѓаат такви поединечни представки. Но, тоа не значи дека нашата институција треба да стои со скрстени раце и само да гледа. Прво би сакал да го информирам претходниот гледач дека најголем број на представки нас ни доаѓаат по однос на правата на децата, по однос на видувањата. Кога се е во прашање развод на бракот. Сакам и јавно да упатувам апел до институциите кои се должни да ги спроведуваат судските одлуки, дека тие на вистина да ги треба да ги спроведуваат како што ние препорачуваме. Се навраќам на вашето конкретно прашање. Доаѓајќи се навамо до вашата телевизија, видов во 4 раскрсници или семафори деца на улица. Што правиме ние како општество, што прави институцијата омбудсман и што прави општеството за нив? Видете, сем што институцијата омбудсман треба да укаже на тие проблематични состојби. Видете, за жал, ова ќе го кажам, не знам како ќе звучи, ама искрено ќе го кажам, тие во одредени случаеви и не се дрогираат, не земат туку мирисат лепак. Ние за таа проблематика сме укажале. Значи, нашата препорака би била по однос на децата на улица треба да се води реална и добра политика од страна на извршната власт со цел таквите деца треба од институционален аспект да бидат сгрижени. Господин Висовски, што државата прави за децата од улица? Тоа беше прашањето на господин Глумети. Добро, значи вака, по однос на децата на улица би сакал две димензии има проблемот. Најголем дел прво се од ромска националност, поона што ние го имаме детектирано. Значи прво одам со позитивниот дел од проектите и активностите што ги превземаме. Значи, ние сега интензивно работиме на вклучување на децата ромчиња во предшколска возраст, односно во градинките. Со тоа го намалуваме влијанието, односно можноста тие деца да завршат на улица, а со тоа работиме и на родителите. За до 2011 имаме план да внесеме околу 770 деца ромчиња во детските градинки. Резултати... Да, има. Значи, тој проект е еден од, според мене, најуспешните, затоа што во првите две години веќе имаме 450 деца ромчиња кои што се дел од системот на предшколска возраст. Она е позитивното. Во делот на негативното и она што е на улица и она која што го кажа правобранителот. Таа нивна представка во која што се говори дека нели конзумираат лепак и слично, тоа е точно. Ние сме го тоа констатирале. Ние имаме заедно со полицијата, согласно закон за малолетничка правда, акции кои што ги правиме буквално ги взимаме децата од семафори и ги сместуваме во дневни центри. Тие таму поминуваат 8 сати. Таму ги бањаат, јадат, ги учат колку што може. Ги враќаме, тие се сепак деца од некакви семејства. И само ова да го довршам, сега за 10-тина дена ќе отвориме 24-часовен транзитен центар и во тој ќе бидат задржувани децата додека на делот тие родители за кои што имаме потегнато кривични постапки за одзимање на родителско право, не ни даде насока, да речем, и полицијата и судот како понатак. Ние имавме став дека дневните центри за деца на улица не се доволно и не се единствено решение. Затоа што тие деца по 16 часот, кога ќе заврши смената, повторно се на улица. Нивниот труд се злоупотребува
едноставно се принудувани и се злоупотребуваат и од своите родители и дури ги изнемуваат децата од одредени луѓе кои ги искористуваат за таа намена. Инаку, само да ви кажам, од нив има и многу невидливи деца кои немаат извод од матична книга. Тие се уште повеќе изложени на трговија со деца, детски органи, детска проституција, да не ги набројуваме најлошите форми. Инаку, се согласувам со правобранителот дека нема точни бројки.